Музеот на град Скопје оваа година одбележува 70 години од своето постоење. Како нем споменик на историјата, формиран е далечната 1949 година со одлука на градскиот совет. Денес музеот е сместен во зградата на старата железничка станица и представува синоним за културни случувања од секако вид. Покрај изложби, перформанси и концерти, тој беше и се уште е сцена на која посетителите може да видат значаен дел и збирки од културното, археолошкото и етнолошкото богатство на Македонија. По повод овој значен јубилеј, од денес музеот на град Скопје ке гостува во музеот на Нови Сад на Петрова Радинската тврдина со изложбата Скопската тврдина символ на градот. Авторите на изложбата се кустосите доктор Снешка Лакалиска, Драгица Живкова и Игор Кузмановски, а изложбата е настаната по повод 50 години од заштитните археолошки ископувања на Скопското кале од 1967 до 2017 година, кои се реализирани по големите оштетувања на тврдината предизвикани од катастрофалниот земјотрес во Скопје во 1963 година, а на скопската јавност и беше представена во септември 2017 година. На изложбата во Нови Сад ќе бидат презентирани 110 предмети што ги осликуваат различните аспекти од животот на скопското кале во средновековниот и османлискиот период со акцент на керамичкиот материјал. Изложените предмети го покажуваат богатиот културен живот на скопското кале, но и влијанијата од развиените средновековни културни центри. Од музеот на град Скопје информираа дека преку представените артефакти, културната јавност во Нови Сад до 4 октомври ќе има можност поблиску да се запознае со нивната естетска, духовна и практична вредност.